И првите наши гостинки во нашето студио. Сузе, добро утро до тебе и добро утро до доктор Јорданка Маџовска, специјалист по педијатрија, и добро утро до доктор Весна Трпковска, специјалист исто така по педијатрија. Добро утро. Денешната, добро утро и добре ни дојдовте, утринска тема за најмилите, за дечињата, но за најчестите срцеви мани кај децата. Сузе, повели да слушнеме што е она што ќе ни пренесат докторките. Те поздравувам и тебе и нашите гледачи. Поздрав и до нашите гостинки. Секогаш гости на кои што им се радуваме и ја верувам дека и мајките, младите мајки, родители, бабите и дедовците ќе имаат причина повеќе зошто да не следат со внимание и да се едуцираат за сѐ она што може би можело да се случи и во нивните семејства. Вродени срцеви аномалии, начин на третман и сѐ она што во Аџибадем Систина го имате, особено во одделот за педијатрија и детска кардиохирургија, е нешто што го нема ниту во регионов, така, нели, доктор Данче? Да, да. Значи, добро ве најдовме. На поздрав до гледачите на Алфа, поздрав до вас. Точно, ние доаѓаме од одделот интензивна детска кардиохирургија од болницата Аџибадем Систина. Тоа е специфичен оддел, морам да признам, многу комплексен по тоа што го работи, бидејќи се соочуваме со состојби кои што се животозагрозувачки. Одделот постои не само за вродени срцеви мани, за кардиопатии, кардиохируршки третман и постоперативен третман, туку постои и за нехируршки животозагрозувачки состојби, како и за некои други хируршки животозагрозувачки состојби. Одделот е опремен со техники, со апарати, да, кои што се специфични. Работиме ЕКМО, работиме хемодијализа, имаме доста од друга опрема, од инфузомати, перфузери, бронхоскопи, ехомашини, значи сѐ што ни е потребно за да ги спроведеме тие медицински потребни терапии. И да бидете подготвени за секаков тип на интервенирање. Точно, да, бидејќи пак ќе кажам, значи сега ги бирам зборови, нели, како да ги приближам овие машини кон луѓето, кон публиката. Значи, сепак, тоа се и специфична и скапа технологија и потребно е доста едукација, да, најсовремена е секако. Потребно е едукација да се работи со таа опрема, така да ние ја имаме, ја поседуваме, ја користиме и успешно ја користиме. Секоја чест. Да, значи, одделот секако дека е конструиран основно за пациентите што се со вродени срцеви мани. Одделот работи фондовски, тоа значи дека сите пациенти кои што имаат срцеви мани, АСД, ВСД, тетралогија Фало, транспозиција на големи крвни садови, сега ги спомнувам најчестите, инаку има детектирано повеќе од 180 типови на срцеви мани, за тие типови на срцеви мани има повеќе од 240 оперативни техники. Значи, слободно можат да се обратат на нашиот оддел да дојдат. Нема да имаат наплата за преглед, нели, а секако дека не следи наплата нити за оперативен третман. Секоја чест. За сето она што деновиве се случуваше, имавте и бесплатни прегледи, многу бебенца таму поминаа деновиве, ќе ни каже и доктор Весна. Се открија и одредени аномалии кај детенце, каде што можеби и немале поим родителите дека нивното дете има проблем. Да, имавме во склоп на една промоција на одделот и доближување до јавноста за она што го работиме и какви се условите во нашата институција. Организиравме бесплатни ехосонографски прегледи во текот на минатата недела и оваа недела. Имавме можност да погледнеме повеќето здрави дечиња, меѓутоа имаше и случаи каде што некои, да кажам, минорни аномалии, да, останале неоткриени. Е, како да ги забележат родителите? Ќе ни кажете ли дел од симптомите кои не смееме да ги занемариме, дури и во тие први денови, први месеци од животот на новороденото, кога родителот не знае што му се случува сѐ уште? Да, симптоматологијата е многу различна во зависност од возрасната група. Во неонаталниот период тука е, значи, потешката адаптација на новороденото на условите, да кажам, вон мајката. Така да една генерализирана цијаноза или парцијална цијаноза, плач, вознемиреност, тешка адаптација, значи, на условите, ниска оксигенација, потешкотии при хранење, некачување на телесна килажа подоцна во донечкиот период, потење интензивно, потоа како се приближуваме во предшколската возраст, замор, тешка толеранција на физички напор, така да има некои вртоглавица, несвестици, значи некои симптоми кои што отстапуваат од оној нормален тек на раст и развој на што го следи матичниот педијатар. Така. И помагате ли на мајката, на родителите, како да го разликуваат плачот од ваквите причини и плачот од она кога бебето сѐ уште се адаптира на средината или можеби е гладно или можеби Да. Секако дека плачот се разликува и, мислам, сега добро, тоа не е основната симптоматологија кај вродените срцеви мани. Колку видови на срцеви мани, еве да кажеме, Така, постојат? Значи, ви објаснив дека има повеќе од 180 типови на срцеви мани. Тие буквално се разликуваат по различни ситници, како да кажам, може да ги разликуваат и да ги прават различни, меѓутоа ние вака како педијатри ги делиме на, може да направиме една поделба на едноставни или на сложени срцеви мани, или пак според хемодинамиката, поточно според течењето на крвта, ги делиме на вродени срцеви мани со лево-десен шант, вродени срцеви мани со десно-лев шант и вродени срцеви мани без шантирање. Значи, од најпознатите срцеви мани се атриален септален дефект, поточно отвор помеѓу предкоморите, вентрикуларен септален дефект, отвор помеѓу коморите, значи, отвор на преградата помеѓу коморите, тетралогија Фало, транспозиција на големи крвни садови, тоа се, да речеме, меѓу најчестите срцеви мани, кои што поминуваат од нашиот оддел, успешно се лекуваат. Меѓутоа, морам да кажам дека, да напоменам дека во последниве години гледаме и голем број на сложени срцеви мани, кои што побаруваат подолг третман на одделот, во повеќе стејџови оперирање и решавање на срцевата мана. И секако дека комплексноста си носи и предизвици. Така. Доктор Весна, во кој период од бременоста на мајката се формира срцето и кога е најрано можно да се забележат одредени отстапки во неговата Да, органогенезата, значи, се случува во првиот триместар, така да со редовните гинеколошки прегледи и ехосонографски скрининзи, сѐ повеќе и повеќе ги ловиме, да речам, тие мани. Ете, тука би издвоила институцијата наша што и активно работи на таа фетална ултрасонографија, која што и нас како центар не подготвува да бидеме спремни кога ќе се, да кажам, детектира родилка која што носи плод, во зависност од тоа каква е маната. Така да редовните, тоа е апелот, значи, за редовни ехосонографски прегледи во тек на бременост и рано детектирање на оние структурни аномалии кои што и нам, ви велам, би не подготвиле како порано во тоа родилиште, со наше присуство, да кажам, веднаш би го згрижиле тоа дете и активно би учествувале во или предоперативна подготовка или дијагностичка метода. Може ли да се превенираат ваквите срцеви мани и кои се најчестите причини зошто истите се случуваат? Така, за жал не можат да се превенираат. Има повеќе причини, значи може никогаш ни да не ги детектираме или да не ги докажеме причините. Генетски може да биде причина, кај диабет, значи имаме поголем, диабетични мајки имаме поголемо оптеретување, поголема инциденција на појава на вродени срцеви мани. Значи, во едно семејство, ви кажав, каде што има веќе вродени срцеви мани, таму има исто поголем процент, поголема оптеретеност. Потоа, тератогено дејство на некои вирусни инфекции рано во периодот на бременоста, кога е кардиогенезата, тоа е од третата до седмата гестациска недела, може да биде причина за појава, за мутација и појава на вродени срцеви мани. Значи, од третата до седмата гестациска недела, како што ви кажав, е органогенезата, потоа поточно кардиогенезата, кога се создава срцето, и во тој период може да настане проблем во создавањето на, правилното создавање на крвните садови или пак на коморите пред коморите, значи, и веќе со порастот после седмата гестациска недела, може да се детектира, меѓутоа, за жал, не може да се даде некаков си третман сѐ уште додека е бебето во стомакот на мајката. Но, ете, значи, можеме со помош на фетална ехокардиографија, која што исто така се изведува кај нас во нашата болница и е исто така бесплатна, да се направи план за третманот на тоа бебе кога ќе се роди. Се препорачува да се роди такво детенце со вродена срцева мана во болници каде што има центри, кардиохируршки, педијатриски кардиохируршки центри, каде што може да се прифати бебенцето кога ќе се роди, да му се даде соодветна нега и третман. Да. Тоа е мултидисциплинарен начин на кој што функционирате во суштина, е нешто што навистина им дава огромна доверба на пациентите, на граѓаните, да се потпрат врз вашиот кадар и врз вашата стручност. И затоа и би сакала малку повеќе да споменеме, еве, со доктор Весна, да ни кажете за начинот на третман, начинот на транспорт кој што го имате, кој што обезбедува дури и вакво новороденче да се брзо, експедитивно и најпрофесионално во најсовремени услови да се донесе и од соседните земји. Да, транспортот ни ја заокружува, да кажем, работата и во тој дел, бидејќи успеваме, значи, со наш тим, наше возило и наша опрема, да кажем, да во други родилишта, во соседните држави, да можеме да доведеме новороденче кое што е зависно од вентилатор, кое што има континуирани лекови, да можеме безбедно да го доведеме до нашиот центар, каде што потоа продолжува лекувањето. Точно, значи, нашиот тим се состои мултидисциплинарен, има повеќе специјалности, повеќе гранки опфаќа, така да лекувањето не е само интензивистичкото и оперативниот третман, тука се интервентната кардиологија, феталната ехосонографија, како што споменав, и нормално како врвот е кардиохируршкото лекување, хируршко, значи, кое што понатаму исто така ги следиме тие дечиња и ја следиме состојбата во однос на потреба од дополнителна оперативна интервенција или понатаму како сѐ што е потребно за нив. За жал, констатиравме и пред да го започнеме разговорот, надвор од студиото, дека наталитетот ни опаѓа во земјава. Веројатно е тоа последица на сѐ што се случува, на големо иселување на многу млади семејства и така натаму, но пак од друга страна, благодарение на сите овие најсовремени техники кои ги имате во суштина, апарати на кои што вие сте стручни и оспособени и ги користите и верувам дека се огромна поддршка за многу сложени ситуации, многу тешки новороденчиња, пак даваат шанса на многу предвреме родени бебиња да излезат победници во битката и да едноставно да имаат добар квалитет на живот. Според некакви статистики, ако воопшто имаме такви статистики, но еве да прашам сепак, колкав е процентот на преживеани успешни бебиња, значи, во однос на минатото, кога предвремено родените бебиња на кои, за жал, многу доцна им се констатираат одредени проблематики, не ги преживуваат првите години од животот? Да, за жал не можам да ви кажам бројка, бидејќи не ја знам. Но секако дека не е ист третманот како некогаш, апсолутно, да. Значи, се оди кон тоа да што подлабок прематуритет се одржи во живот и успешно понатака и има, нели, нормален, што понормален раст и развој тоа детенце. Тоа се многу комплексни состојби, прематуритет, па со уште вродена срцева мана, значи, на светски рамки, сложена ситуација, да. Да, сложена ситуација, на светски рамки има висок процент на смртност. Од литература можам да кажам дека над 60% се кратко живеат. Сега тоа се сепак статистики и, нели, и бројки. Јас си некако и не ги ни сакам овие статистики, па затоа не ги ни меморирам, бидејќи секоја приказна на секое семејство и на секој пациент е посебна и јас тоа секогаш го викам, за и да има 99% успешност, ако 1% е баш тој пациент, тоа е за него 100%, така да бројките навистина не ми се битни. Тоа што за нас е значајно е дека Секогаш кога имаме комплексен пациент, дали е тоа прематуритет заедно со некои сложени комплексни состојби, а пак како и, мислам, и мора да се нагласи дека секогаш, освен прематуритетот, вродена срцева мана, иде и уште некоја друга аномалија на некој друг орган или органски систем, така да уште се поусложнува состојбата. Значи, тоа за нас е посебен предизвик, не само што ние се вклучуваме како интензивисти, кои што е потребно, нели, да се даде поддршка за тоа дете, се вклучуваат и неонатолозите од нашата болница како експерти за прематуритет, така да сите заедно можеме да го доведеме пациентот до одредена состојба кога можеби побезбедно би се третирал. А кога зборувам за безбедно, се подразбира пораст во телесна тежина, за да може барем да достигне 2 килограми, за да влезе во операциона сала. Така да, и да се решаваат проблемите. Да, како целина, како бројка, повторно ќе кажам, неблагодарно е да се каже, бидејќи можат да бидат и не многу охрабрувачки, но тоа што ние како искуство го имаме досега со прематурни пациенти, ги гледаме сега веќе како возрасни деца, кои што исто така имале комплексни срцеви мани, кои што имале веќе и трет степен на оператива, кои што се веќе големи дечиња, секако дека квалитетот на животот им е максимален од тоа што може да се добие и добро си се, си го верувам. И на самиот крај, доктор Весна, ќе ни дадете ли неколку препораки за во овие навистина пеколни жешки денови, што да прават мајките кои што имаат ваков тип на бебенца со одредени срцеви аномалии, како да ги заштитат и како да... Верувам дека тие ги имаат сите совети веќе добиено од нивните педијатри, но еве чисто да напоменеме дека не само возрасните и онаа највозрасна категорија за која и хроничните болни, за кои цело време се апелира да не излегуваат надвор во овие жешки сати во текот на денот, но како пак бебињата ги преживуваат ваквите температури? Да, мислам дека апелите важат за сите пациенти, мислам за сите луѓе, да речам, и најмалите наши пациенти. Значи, апелите се во смер на нормално избегнување на излегување надвор во оние најсончеви часови, што потенка облека, што по, еве, имавме сега случај со овие прегледи, значи да доаѓаат бебиња со дупло боди, подозгора маичка, Знаете што сакав да искоментирам? Во многу семејства кај што има бебе, клима не се пушта ни под разно. Да, значи, дали е оправдано тоа? Не. Дали е оправдано тоа? Нормално, разликата на внатрешната температура и надворешната да не надминува, да речам, сега 10 степени, сега пеколни беа температури. Значи, воопшто не е грешно ако е климата вклучена, мора да е собата разладена, пријатна, така да не бидат преоблечени децата, да не бидат, да кажам, без заштитена со капче, да се така, да, значи, сите тие работи да се покријат со сонце, со крема за сончење која што е со фактор, така да тие препораки важат за сите. Нормално, да храната да биде лесна, течности да се конзумираат повеќе во смер на како што и сите се справуваме со овие температури. Она што го забележавме кај тинејџерската популација, значи, оние диети, прескокнување оброци, вртоглавици, несвестици заради ниска гликемија, значи да се одржува што е можно по, значи, редовни оброци, квалитетни физичка оброци, активност, да, значи еден квалитетен, рамнотежен живот, да. Така, ви благодарам многу. Верувам дека имавме уште многу што да кажеме, но нема да биде ова последен пат, на некоја друга тема сигурно ќе разговараме. Ви посакувам убаво лето и многу посрекни приказни, поуспешни приказни со вашите мали пациенти. Да, баш тоа и ми беше криво, не успеавме да се припремиме со сликички, и ќе беше добро да ви покажеме дека навистина има среќни семејства што излегуваат од кај нас. Наредна прилика, секако дека и тоа ќе го покажеме. Ви благодарам многу.